Стотици камиони и цистерни се заглавени пред граничниот премин Евзони заради протестот и блокадите на грчките земјоделци. Превозниците веќе три дена чекаат да ја поминат границата за да стасаат до посакуваната дестинација. Реагираат што никој од надлежните ништо не им кажува. Од таа причина, дел од нив ги оставаа камионите и се заминуваа дома. Македонско-грчката граница кај Евзони единствено може да се помине пеш. Чекаме овде, никој не знае, овде сме осудени, казнети меѓузона, никој ни вода, ни свода, не знам што да се прави. Нити газде прашују за нас, живи ли сме, ни мртви ли сме. Ни за нас, ни за грчки возила, за никој. Ни грчки возила не даваа да поминат. За се е блокирано. И нема што да правиме, си бегаме. Утре ако не поминеме, до понеделник не може да влеземе во Железара да ни стоварат. И не пуштат. Само товарни улегнаа синоќа пет камиона. Ништо друго. Од кога чекате? Од понеделник сабајле. Информација? Информација нема ништо. Кој ќе ти каже? Грчките земјоделци со својата механизација синоќа го пробија полицискиот кордон и се на стотина метри до граничниот премин Евзони, со блокада кон патот до Солун. Бараат грчките власти да ги стопираат даночните реформи и инсистираат на стабилност во земјоделскиот сектор. Граничниот премин Евзони е блокиран од повеќе од 200 трактори, а поради блокадата има долги редици со возила и со камиони. Земјоделците истакнуваат дека ќе дозволат да се пропуштаат камиони со фрижидери кои пренесуваат храна и лесно расиплива стока. Како што јавуваат грчките медиуми, вечерва земјоделците ќе одлучуваат кои ќе бидат нивните понатамошни мерки. Тие не ја исклучуваат можноста да продолжат со блокадите, а голем масовен протест најавија в сабота на отварањето на саемот за земјоделство во Солун.